Унгарскиот премиер Виктор Орбан организираше средба на десничарските партии од Балканот, на која присуствуваше и делегација на ВМРО-ДПМНЕ, предводена од лидерот Никола Груевски. Груевски по средбата изјави дека состанокот беше организиран на партиско ниво, а во правец на тоа да се разгледаат политичките и економските состојби на земјите кои присуствуваат на средбата, меѓу кои земји членки на Европската унија, но и земји кои се стремат да бидат дел од Европската заедница. Имавме доста детална дискусија околу сето ова. Разменивме многу информации и мислења. Понатаму ќе се подржуваме и како партии, но и како држави, за да се елиминираат дестабилизирачките фактори и да се поттикнат и помогнат оние земји кои што не се членки на Европската унија побрзо да станат, а оние што се земји членки на Европската унија да го подржат станувањето членки на Европската унија на оние кои не се. Председателот на ВМРО-ДПМНЕ потенцираше дека Орбан ја повторил поддршката за Македонија и ќе остане во помош на државата на патот кон Европската унија, односно Македонија, час поскоро да стане дел од европското семејство. Иако ова партиска соработка, таа се однесува на државните интереси и напредокот на државата, и е добро кога Македонија ќе има за себе Унгарија, ќе има за себе и Хрватска, ќе има за себе и Словенија и така натаму, и лидери кои што се добро познати од овој регион, кои што ќе вршат влијание во Европската унија да Македонија што побрзо добие покана за членство во Европската унија. Освен Груевски, на состанокот присуствуваа поранешниот премиер и председател на Словенечката демократска партија Јанес Јанша, Небојша Стефановиќ од Србија, поранешниот премиер на Албанија Сали Бериша, како и представници од други политички партии, а до крајот на годината ќе биде остварена уште една средба од ваков вид.